Романски државјани од врата на врата вршат финансиски измами на штипјани. Ова го потврдуваат повеќе жители на градот Подисарот кои со директни обраќања до нашата редакција се пожалија денес на обиди за измама од непознати лица кои упорно им звонеле на врата, започнувајќи разговор за навадна продажба на тенџериња. Групата на романски државјани се обидувала да игра на картата наивен македонски домаќин кој ќе ги пушти во сопствениот стан, каде сомнителните лица ќе направат своевидна презентација за наводна продажба на опрема за готвење со сомнителен квалитет. Какви им биле намерите на романските државјани кои слободно тропаат од врата на врата на штипјани, засега е непознато. Но по она што ваквите групи го манифестирале на теренот во соседните земји, произлегува дека се работи за добро играни групи кои прават криминални дејности, односно плачкосуваат станови и куќи. Нашата телевизија М-нет денес се најде на местото на настанот кога совесен граѓанин, откако странските државјани му зазвониле на врата, веднаш ги пријавил во полиција. Штипската полиција ги легитимираше странските државјани кои на штипјани им се претставувале како унгарци, а нивните документи за идентификација потврдувале дека се работи за државјани на Романија. Полицијата ги превзема сите мерки, а воедно апелира до жителите на Штип да внимаваат кој тоа им ѕвони на врата и со кого прават лаф муабет на праг, а уште повеќе препорачуваат да не се пуштаат непознати лица во домовите.